Среда, 13 август, кратки вести во 12 часот. Водостојот на Охридското езеро и понатаму е под просекот за овој период од годината. Според последните мерења на Управата за хидрометеоролошки работи, нивото на водата во езерото е на кота од 693,28 метри надморска височина, што е за 18 сантиметри под просекот за овој месец и исто толку над минимално дозволената кота. Температурата на езерската вода е 24 степени. Подолг период наназад езерскиот водостој е под просечно утврдениот. Отсуството на врнежи и високите температури и во деновите што предстојат, се очекува дополнително да го намалат нивото. Денес се одбележува Светскиот ден на органодарителството. Ова е прашање кое не засега сите, без разлика на возраста, полот или потеклото. Донирањето орган не е само медицински чин, туку и чин на најголема човечност и грижа едни за други. Со една донација може да се спасат или подобрат животите на повеќе луѓе. Секој орган има потенцијал да даде надеж на некој што се бори со тешка болест. Годинашната тема е повик за акција и кон пошироката јавност, поттикнувајќи поголемо учество и соработка со цел да се спасат повеќе животи. Деновиве на клиниката Мајка Тереза во Скопје беше извршена уште една успешна трансплантација на органи од починат донор. Вечерва од 20 часот во атарот на црквата Света Петка во Велгошти ќе се одржи културната манифестација вечер на Живко Чинго, со која ќе бидат одбележани и 90 години од неговото раѓање. Предвидено е полагање свежо цвеќе пред спомен обележјето на Чинго, обраќање на градоначалникот Кирил Пецаков, доделување на наградата за најдобриот расказ Мизен Абим и кратко обраќање на добитникот Дијана Петрова. Беседа за Чинго ќе одржи професор доктор Кристина Николовска, пошто ќе следува културно-уметничка програма. Времето денес сончево и топло со мала локална облачност. Дува слаб југоисточен ветер. Максималната температура во Охрид до 35 степени. Повеќе информации на ohrid.press.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.